Конспиративните теории се сегмент од традиционалниот менталитет кој го краси секој народ. Никој не е исклучок, особено кога треба да се даде адекватно објаснување за националните победи, порази, па дури и за наводно невообичаеното реми со Унгарија. Некој кој ти дал 500 милиони Да. кредит со поволна каматна стапка, од кој очекуваш уште многу, и некој кој ти е навистина најголем стратешки партнер, веројатно после или заедно со Америка. Како држава, не е убаво да го победиш, сега реално. Во карактерот на секој народ е да ги глорификува своите негативни и позитивни херои од историјата и да им дава некое специфично и неверојатно значење со далекусежен импакт врз индустријата, па и врз филмската. Како на македонскиот тутунски бос Данчо Шутурков, на пример. Данчо Штурков, значи, тоа беше голем. Значи, дури имаше некои кажувања дека и филмот Кум е по него, кога ќе видите фотографијата, тоа е Роберт Де Ниро, нели, со мустачињата и така натаму, значи, личи на него, дали е точно или не е точно, јас тоа не можам да кажам. Некои не биле инспирација за таква екранизација, но никогаш не е доцна. Важно е да се има јасно и долготрајно уверување за сопствената големина, која еден ден може да прерасне и во некое холивудско сценарио. Не знам, јас уште од мала знаев, сега тоа може звучи као е, сега оваа се фали, нешто се прави, меѓутоа јас знаев дека ќе бидам позната. Препознатливоста не може точно да се измери, исто како и процентуалната застапеност на секоја власт во изградбата на македонската инфраструктура. Тоа што социјалдемократите мешаа со трубачи на проекти на ВМРО, не значи дека ВМРОвците не смеат да си ги книжат проектите од СДСМ како своји. Не знам зашто така се книжи од секогаш, вели, као да ние сме го правеле патот за нас и као да ќе имаме добивка со тоа имаме. А патот е државен, вика, не знам по кој основ е сето тоа. А на нашите сообраќајници, особено во близина на крстоснизите, постојано е активна група која се обидува да ги крпи дупките, особено финансиските. Но и таму е забележан напредок и претприемачки дух кој умее да изненади со својата интелигенција. Не е бебе? Не. Значи ова не е бебе? Импровизирано бебе? Да. Што има внатре? Алишта. Алишта. И место бебе алишта си донесе тука. Снајди се па живи, која кажува. Да. И на крајот, во истиот стил се однесуваме и ние кон НЕУ и таа кон нас. Нам ни е важно да се снајдеме за да живееме. Ним им е тоа интермецо. We are already talking with the candidate countries to organize a football match between a team of candidate countries and a team of the member states. Како воопшто да се натпреваруваш кога нивниот тим брои 27 играчи, а нашиот 10? Ако тоа е и еден од условите за мечот, тогаш се знае кој е однапред дисквалификуван. Освен ако не играме како и досега, на мали голчиња.